Во студиото на Телевизија 24 продолжуваме со отворената програма. Секој ден од 18 до 20 часот отворена програма во која што зборуваме за најновите аспекти на тоа што се случува во битката со корона вирусот. Мои претходни гости беа доктори, епидемиолози и од Сдруженијето на лекари, а денеска согласно она што се случува и во светот и кај нас, на некој начин се слави 7 април, светскиот ден на здравието на здравствените работници. Моја гостинка Гордана Бешлиовска, председателка на Унијата на Сдруженија на медицински сестри и останати медицински работници. Акушерки и стоматолошки сестри. Акушерки и стоматолошки сестри. Мотото на денешниот ден, што го даде Светската здравствена организација, е поддршка на медицинските сестри и акушерките. Зошто оваа година токму тоа мото? Така, пред се, значи, јас денеска да се приклучам кон многобројните честитки до сите здравствени работници по повод Светскиот ден на здравието, роден денот на Светската здравствена организација. Не параслушнав денеска во многуте изјави дека оваа година мотото е подарено на медицинските сестри, со оглед на тоа дека Меѓународниот совет на сестри ја прогласи годината како 2020 како година на сестринството, и од тука Светската здравствена организација во овие моменти, значи, искажува круцијална поддршка на сестринството и апелира до целокупната здравствена владеачка структура да се многу да се инвестира во сестринството како витален сегмент од здравствениот систем. И мотото оваа година е, значи, поддршка на сестрите и на акушерките, односно глас што води, тоа сме ние, значи медицинските сестри, акушерките, стоматолошките сестри, со подобро негување кон подобро здравје. Мотото е представено преку 4 принципи на Светската здравствена организација, каде што апелот е до здравствените власти да им се дозволи на медицинските сестри да бидат малку поголеми учесници во носењето на одлуките. Тоа значи да бидат имплементирани во здравствената политика, тоа значи да имаат свој закон, своји субјекти врз основа на кои ќе ја развиваат својата професија и својата дејност. И она што е многу важно, значи да се инвестира во професионалниот развој на сестрите, во нивното образование, во нивните едукации, во нивниот професионализам тековен за време на нивната работа, да се исто така да се инвестира во обуки за истите, да се инвестира во човечки ресурси, да се инвестира во опрема, во безбедност, во фер плати за медицинските сестри на работните места, бидејќи суштинскиот круцијалниот дел на еден здравствен систем се медицинските сестри. Не постои друг здравствен работник освен медицинските сестри кои што толку многу и добро го познаваат здравствениот систем. Значи медицинските сестри кои што се вклучени во сите нивоа, во сите пори на здравствениот систем, неприкосновено го познаваат здравствениот систем и се рбетот и столбот на здравствениот систем. Кога зборуваме за здравствена заштита и кога зборуваме за пружање на здравствени активности за подобро здравје, унапредување на здравието, спречување на болестите, значи докторите аплицираат како носители на здравствената дејност. Меѓутоа, во здравствените тимови неминовната алка се медицинските сестри. Од тука инвестицијата на здравствените структури ќе биде многу битна и многу важна, доколку ја послушат и го послушат овој апел на Светската здравствена организација и се приклучат на сето она кое што е битен и важен момент по однос на нашите сигурно интервенции. Во овој миг кога светот се бори со оваа пандемија, предпоставувам дека вашата улога е претерано значајна, да не речам најзначајна. Вие се бавите со секој сегмент, како што рековте, од здравствената работа, почнувајќи од администрација, па се додавање на услуги здравствени на пациентите. Како издржувате во оваа битка? Разговарате ли со колешките ваши? Ние имавме денеска во текот на денот еден апел и една порака до сите наши колешки, каде што меѓу другото покрај честитката за празникот, значи упативме до сите нив и апел за од кој што очекуваме да, а и веќе ни стигнаа, значи нивни побарувања, како и на каков начин Унијата и Сдруженијата на сестрите може да им излезе во пресред на сите наши колеги, посебно на оние кои што се сега во инфективните оделенија, во најистурените единици каде што се со заразените болни, па зборуваме за оние кои што се во преодните оделенија каде што се суспектните болни, и зборуваме за оние медицински сестри кои што ги негуваат пациентите кои што се со други. И како може да им се помогне во смисла на заштита од пренесување на заразата или во смисла на целиот интензитет на работа, стресот и сето она што го доживуваат таму? Заштитата е многу широк појам. Јас значи од сестрински аспект ќе си земам за право да кажам дека
Не може ние да зборуваме сега само за заштита на медицинските сестри на работа, само во делот на заштитната опрема и заштитната облека. Значи тоа се работи кои што стратешки се случувале со години наназад и кои што ги имаме како услови во здравствените институции. Секоја една здравствена институција треба да обезбеди услови на безбедност на работа на здравствените работници на медицинските сестри. Ние во случајов, за разлика од докторите, да речеме, пациентите поминуваат 15 минути со докторите и докторите кои што се нели образовани како што се образовани со нивото факултетско образование и се носители на здравствената дејност, носат дијагноза која што е шифрирана. Меѓутоа, сестринската дијагноза е описна дијагноза. Ова не случајно ви го кажувам, затоа што сестрата е со пациентот и кога спие, и кога нема потреба од дијагностика, и кога нема потреба од интервенции. Ние сме со нив 24 часа. Ние сме спрегата и комуникацијата од сестрата према лекарите, каде што се изнесува целокупната информација, да докторот добие комплетна представа за оно што се случува со пациентот. Од тука во триажните центри на епидемиолошките анкети ги имате сестрите. Од тука во делот на здравственото воспитување сега што се случува со населението, ги имате нас медицинските сестри кои што сме главната спрега. Ние сме тие кои што подучуваме, ние сме тие кои што ги учиме пациентите и ние сме тие кои што сме изложени буквално секаде, дури на нашите домашни адреси, со оглед на тоа дека и населението сега со овие ригорозни и рестриктивни мерки е во секој случај збунето и понекогаш нели за првичните прегледи и не знаат и како да си ги остварат и како да стигнат. Во овој момент нашиот најголем удел е во здравственото воспитување, во оноа кое што го делиме како морална и професионална поддршка на нашите сестри и во најповеќе во гласот. Значи, унијата, здруженијето со години наназад е гласот на сето оноа кое што за нас во моментот значи наши права и се што оно што во моментот значи за нас подобри услови за работа и, како што кажав, фер плати и сето оно кое што ни недостасува за да го вратиме достоинството на медицинските сестри. Меѓутоа, ние рековме како Унија дека во овие моменти сега, во овој период, кога поминуваме низ еден ваков историски период и станавме нација која што ќе зборуваме како некои кога што зборувале за шпанскиот грип или зборувале за некогашната чума, ние станавме популација која што историски преживуваме ваков период и рековме дека овој период ќе апелираме исклучиво на солидарност, ќе апелираме на дополнување, преструктурирање во здравствените институции, да си помогнеме едни со други, да не го заборавиме помошниот персонал, да не ги заборавиме болничарите, да делуваме едукативно на нив, да си припомогнеме. Не е делот само во заштитната опрема во која што ќе се облечеме и како ќе се облечеме. Нашата заштита почнува во нашиот образовен систем. Кога почнуваме да се образуваме и каде што треба да сватиме каков ни е предизвикот и во каква професија влегуваме како здравствени работници. Тоа не беше нешто што со досега можевме да се пофалиме. Колку медицински работници, медицински сестри или други медицински лица се обидуваат да ја напуштат земјата, знаете, во последниот период. Тие бројки, екзодусот на лекарскиот кадар и на кадарот што е во медицината е голем. Зошто? Глобален е недостатокот на земјината топка од медицински кадар. Значи, Светската здравствена организација излезе со податоци во кои што кажува дека до 2030 година ќе имаме недостаток на 18 милиони здравствени работници, од кои само 9 милиони медицински сестри. Од вкупната бројка која што е сега во моментот на според Светската здравствена организација на здравствени работници на земјината топка од 45 милиони, 25 милиони отпаѓа на бројката на медицински сестри. Може да замислите колкава е таа бројка и од тука да ги повлечете сите основни моменти, колку сме ние битни, важни, не само квантитативно, туку и квалитативно во здравствениот систем. Кога би ги запазувале ние стандардите во здравствените институции, на потребната бројка на сестрите, на заштитата, на условите при работа, ние би го скратиле болничкиот ден за лекувањето, би ја покренале ефикасноста во болниците. Знаете, таму каде што недостасуваат сестри, таму каде што немате услови, каде што немате можности да дојдете да ги остварите вашите стручни квалификации и вашите интервенции, како една сестра која што обслужува 30 пациенти на едно оделение и така понатака, вие не можете да допринесете до скратување на болничкиот ден. Зошто не се вработуваат повеќе? Од значи, која ние причина? Имавме еден континуитет на вработување, меѓутоа вработувањето одат врз основа на конкурси кои што се распишани за сестри со средна стручна спрема. Сега, најголемиот проблем за сестрите, кога кажав јас дека Светската здравствена организација апелира во делот на едукациите и професионалниот развој на сестрите, учење, така. Мислев на тој дел. Значи, ние сме во здравствените институции непрепознаени. Завршуваме високи школи, завршуваме специализации, магистрираме и така понатака, меѓутоа колективните договори, систематизациите не препознава. Тоа е еден вид на незадоволство. Значи, кога зборуваме за заштита, ние треба да зборуваме од аспект на сите задоволства, услови, можности
не е само да ја облечете униформата на себе и да дојдете од образованието да се најдете себе си некаде во некоја здравствена институција. Ние сме поборници на враќање на приправничкиот стаж, каде што сакаме да ги појачаме едукациите на медицинските сестри. Поборници сме и на свечената заклетва на медицинските сестри, каде што и ние свечено ќе се обврзуваме за сето оноа кое што треба да го работиме со пациентите. Во ова време, не време сега, кога сме изложени од триежните центри, од оделенијата, од инфективните оделенија, секаде каде што сме, може би во моментот и се случија некои недостатоци и кубурење со основна заштитна опрема, меѓутоа таа заштитна опрема има специјални протоколи врз основа на кои што се користи. Тоа е едниот момент, а другиот момент е дека сите ние не можеме во исто ниво на заштитна опрема да пристапуваме кон пациентите. Од тука се многу важни податоците кои што ги добиваме во епидемиолошката анкета на пациентите, за да знаеме и ние во здравствените институции каде што за прв пат доаѓаме со нив во контакти, како да се справуваме и по кои патеки да ги третираме. Од друга страна, медицинските сестри се постојано на удар. Видовме пример еден последен со тоа што се случи при посетата на првата помош, кога практично на сестрата не е било укажано од страна на пациентот дека е тој позитивен на COVID-19, односно дека чека резултати кои што треба да покажат дали е тој болен. Колку медицински работници, сестри се разболени до сега? Па последната информација која што јас ја слушнав од пресот, значи е 53 здравствени работници, меѓутоа немам податок во моментот од оние што беа во изолација и во самоизолација кој што се чека, значи последните брисеви дали има некои нови позитивни, можеби вие повеќе десетици се во секој случај така и подоследно ги пренесувате податоците. Ние во унијата имаме извршен одбор, јас во тој извршен одбор имам колешки и сестри од сите нивоа на здравствениот систем, значи од примарното, од секундарното, од терцијалното, секаде каде што сме ние во здравствената заштита и во пружањето на негата на пациентите, и дословно секојдневно добиваме информации за оно што се случува. Факт е дека е намалена е фреквенцијата на пациенти со други заболувања во здравствените институции, меѓутоа она што сме ние престроени и сме со повисок степен од ризик од заразност ги донесува работните обврски и сериозноста на работните задачи на работните места на едно многу повисоко ниво, и сега во овој момент навистина е многу важно да делуваме здравствено воспитно на населението. Дали се соочувате сега со непријатни ситуации, токму поради тоа што населението и не е доволно запознаено со сето тоа што треба да прави? Како оваа цела состојба влијае врз вас, па еве и лично и врз видете да ви кажам, сестрите кои што работат? Сите знаеме дека се доволно свесни, меѓутоа сите се на крајот на денот луѓе кои што поминуваат низ истите проблеми и стравови со кои се соочува секој човек. Видете, сега во ситуација можеби ги надминавме тие конфликтни ситуации, бидејќи сега сме во едно многу друго време некое, во кое што се почитуваме малку на еден подруг начин, на кој што значи зборовите значат прегратка, немаме веќе блиски контакти за да имаме не дај Боже насилство, па сега и во овие ситуации како што имавме со времето наназад, меѓутоа сега се соочуваме со ајде така да кажам апсурдни ситуации во моменти кога слушаме било какви информации од пациентите кои што многу несериозно пристапуваат кон целата оваа работа. Несериозно од типот не се заштитуваат, затоа и сметат дека не треба да ни дадат податоци, сметат дека ова е нешто кое што на нив не може да им се случи и така понатака. Тогаш во тој момент значи нашата улога, ние сме тие кои што сме практичарите во првиот момент со пациентите каде што ја пренесуваме целата порака. Учествувате вие во епидемиолошките тестирања? Сестрите анкетата? во триежните центри се секаде, значи тимови од медицински сестри кои што ја потполнуваат епидемиолошката анкета, од каде што врз основа на после тоа се носи значи одлука по која патека пациентот ќе биде хоспитализиран, доколку зборуваме за болница за стационарен дел каде што се лежичките пациенти. Додека зборуваме за превентивата која што е 80% од нашиот здравствен систем, каде што се превенцијата и унапредувањето на здравјето, таму се нашите матични лекари, концесионерите, приватните лекари, амбулантите, патронажните наши сестри и така. Меѓутоа, сепак знаете како има една студија која што покажала дека сестрите во стационарот во болничко лекување поминуваат минимум 4 часа со пациентите. Значи, од сите интервенции кои што ги работите околу пациентот, а интервенциите, односно тие се наши работни задачи кои што ние ги работиме околу пациентот, значи 4 часа поминувате. Патронажните сестри одат периодично во тек на неделата,
периодично на 10-15 дена кај пациентите и сега таа служба функционира во поливаленција, значи они ги посетуваат младите и здрави мајки каде што делат совети и така понатака. Ние никаде во ниту еден сегмент не сме застанати со оно што е наша здравствена нега и здравствена грижа на населението кое што потекнува од основните човечки потреби и од тука се наметнува онаа поделба на онаа наша превентивна и куративна медицина каде што сме ние инволвирани во сите сегменти. Многу исцрпувачка нашата работа. Видите, зошто од аспект претпоставувам дека исцрпувачка од повеќе аспекти. Еве, зошто луѓето лажат? Па веројатно, видите, имаме чувство дека се плашат од карантинските мерки и дека она што го спомна доктор Чепреганов пред малку, значи од ускратувањето на слободата. Може да замислите која несовесност на свеста и на совесноста е кога ќе слушнете податоци дека лица кои што се во изолација не се пронајдени дом. Значи вие свесно заминувате и станувате извор на инфекција за други. Значи многу е голема гризата на совеста да знаете дека сте вие изворот и дека сте вие проблемот. Од друга страна се наметна и таа стигма на покажување со прст на тие пациенти, на тие луѓе кои што се болни од короната. Па, значи, ние сите мора да се надеваме дека тоа е една минлива ситуација и не можеме луѓето така да ги покажуваме и мислам дека треба да ги надминеме сите тие работи и затоа луѓето некако менталниот склоп на луѓето отиде во еден правец во кој што да не кажам да не ме разберат како табу тема некоја или ако кажам ќе одам во карантин или не знам какви некои други размислувања кои што си ги наметнуваат и донесуваат до вакви ситуации да гледате какви имаме нагли бројки во одредени градови каде што ни се појавуваат одеднаш заразени од една индивидуа. Куманово видовме што се случи тамо. Куманово, јас ги поздравувам колешките во Кумановската болница со кои што сме во континуирана комуникација. Они во моментот има одреден број од колешките кои што и чекаат брисеви. Исто така сме и во комуникација со колешките од Институтот за рехабилитација од Козле, каде што за среќа и тие кои што се позитивни се за сега добри, сите ги поздравувам и им посакувам на сите побрзо оздравување, а на сите други им порачувам да се чуваме колку што можеме повеќе. Ние можеме да бидеме облечени и можеме да бидеме заштитени во четврто ниво и во четири слојно, меѓутоа мора да умееме и како да ја одложиме таа униформа од нас, многу да внимаваме во нашите контакти, во разминувањето на нашите контакти, многу да внимаваме кога се изложуваме на контактите со пациентите, никогаш нормално е дека ние сите максимално професионално се внесуваме и сакаме да внимаваме и сакаме да биде нели секако што треба, меѓутоа првото ниво на заштита се покажа дека не е несоодветно и недопустливо е во вакви ситуации кога веќе имаме носители извори асимптоматски кои што немаат симптоми, кои што веќе се покажа информација дека се сега според вашите сознанија во оваа да речеме подоцнежна веќе фаза заштитата е подобра од целокупен аспект. Значи се случија анкети во здравствените институции, таква е нашата информација од главните сестри наши членови, анкети каде што се направија планови за набавка за период од еден месец. Би било добро, бидејќи ова состојба ние не знаеме колку време ќе трае, би било добро тоа да продолжи така во континуитет и да бидеме континуирано така опремени, за да пазите во интервенциите преку ден не се устручавате колку ќе потрошите, да потрошите толку колку што ви треба, да не потрошите повеќе, меѓутоа и да не си дозволите со исти ракавици да истретирате двајца пациенти или со истата маска да бидете повеќе од 2 часа, или да не можете да ја замените заштитната облека затоа што требало да притекнете на друго одделение или некаде на друго место да помогнете или не знам како. Категоризацијата на пациентите сестрите ги носи во здравствените институции во различни нивоа, каде што сестрите се во интензивните неги, каде што се тешките болни, каде што се болните на респираторните машини, каде што ќе се наметне проблемот за потреба на поголем број на медицински сестри. Секоја поголема захтевност на пациенти врзано за машина и за апарат изискува една сестра 24 часовно. Впрочем, здравствената нега на пациентите значи и зависноста на пациентот од нас. Колку е тој зависен од нас? А тој е зависен од нашата нега и физички, и емоционално, и стручно, и професионално, и секако. Значи, имаме категорија на пациенти кои што се физички активни и способни, со кои што треба, меѓутоа може да се во моментот и суспектни, може да се и заразени. Имаме втора категорија на пациенти кои што можеби во некој момент не изискувале потреба од вас, меѓутоа после хируршка интервенција имаат физичка потреба од здравствена нега. Имате трета категорија каде што има пациенти кои што се измешани со многу коморбидитети, различни други заболувања, и четвртата категорија ви се пациентите кои што се несвесни, во кома, неконтактибилни на апарати, на машини,
каде што 24-часовната нега е неминовна од медицинската сестра, каде што таа одлучува што е тоа што е потребно за пациентот. Од тука е многу битно и нашето образование, и нашата едукација, и тоа што се вика и стручна, и професионална, и сестра која што е хумана, и која што ја сака професијата. Во нашата професија не можете да бидете ако не ја сакате професијата. Дојдовме до момент кога животот ни е изложен. Значи, ова е многу голем предизвик. Дури и ние не сме биле свесни кога сме избирале професијата дека ќе дојдеме во момент да се соочиме со волку голем предизвик. Сакам да искажам огромно задоволство на Светската здравствена организација и на Меѓународниот совет на сестри кои што на вистина годината ја поклони на нашите интервенции, на сето оно што е многу важно и многу битно во нашата работа. А јас се надевам дека ние како Унија, како здружение ќе успееме да дојдеме до законот за нашата сестринска дејност. Ние во овој момент како сестринска професија во нашата држава немаме закон за нашата дејност. Затоа сметам дека овој апел на Светската здравствена организација до здравствените власти ќе го побуди интересот, значи, да сестрите бидат инволвирани во носењето на одлуките и имплементирани во здравствената политика. Може би ова пандемија за несреќа ваква состојба ќе ја покаже таа потреба ова да се направи што поскоро, може би уште и во текот на наредните месеци, или тоа го очекувате некаде од септември? Пандемијата покажа колку сме ние важен сегмент и колку сме многу важни во целата работа. Јас само сакам да застанеме со оноа и останатиот медицински персонал. Ние не сме останатиот медицински персонал, ние имаме имиња и презимиња, имаме своји специјалности врз основа на кои што имаме завршено школи. Очекувам да им биде, меѓутоа апелирам до сестринството, до сите сестри, како председател на Унијата, дека кога ќе дојдеме до моментот да ни бидат признаени како такви, никогаш нема да се сложим со фактот дека треба да ги завршиме школите само за да добиеме покачување на личниот доход. Него треба да се соочиме и со одговорностите на работните места врз основа на специјалностите кои што ги завршуваме во школите. И тоа значи ќе биде еден од многу важните фактори за подигањето на достоинството на нашите сестри. Ние сега во овој момент уживаме многу голема поддршка од населението. Знаете како беше пред тоа, како сега. Сега сите свативме колку сме зависни едни од други, колку сме важни едни од други, сега сите свативме во какво време сме и како и на каков начин треба да се почитуваме и да се респектираме. Апелирам до сите мои колешки, до сите, значи да не исплаши оваа ситуација, да истраеме во сето ова, да си помогнеме колку можеме. Во Унијата во секој време да ни се обратат, ние во секој момент континуирано ќе ги пратиме сите оние моменти кои што ќе бидат како нивни проблеми или како нивно побарување во периодов. Се надевам дека континуитетот со снабдувањето на заштитната опрема ќе продолжи, а најмногу од се надевам дека оваа епидемија после пикот ќе почне нагло да опаѓа и дека и ние нашата изложеност ќе ја намалиме во болниците и ќе се вратиме полека во нормален. Мишлевска, ви благодарам што бевте дел од ова отворено студио на телевизија 24 во некоја наредна порелаксирана прилика, се разбира повеќе за законските елементи за она што го најавивте вечерва. Сакала да ви кажам со оглед на вашиот авторитет и на емисијата и на сето оно што вие го презентирате и водите, би сакала да ни дадете простор во кој што сакаме да апелираме за подигање на сето оно што се вика достоинство на сестринството. Ви благодарам. Благодарам. Поштовани гледачи, останете со програмата на телевизија 24. За кратко следуваат и најновите вести, а овде е крајот на вечерашното отворено студио.